Нема што да се инволвира, нема нешто. А од друга страна, ако искористиме COT report, all time high retail, bearish extreme commercials, интересна зона имаме на екстрим на 135. Ако gap open има и дојде до 135. Сите знаеме дека од 135 до 150 нафтава воопшто не е одржлива. Воопшто не е одржлива. И не може многу да трае. Така да, ако не видам јас лично сега, вие си одлучувате за вашите трейдови. Ако не видам кај златово movement, engulfing movement, displacement, што и да е, ја чекам нафтата од 135 надолу. Иначе сум bearish на нафтата, да се разбереме. На долга слика, на долга стаза сум bearish пак. Значи, сакам нафтата да гледам кај што паѓа. Пошто ова не е одржливо за никој. За никој. Ако скокаме, се ни е buy момент да фатиме, не краткорочно. Мој sell момент е тоа што би не ставило малце поинаку да размислуваме и од масата.